Нова инвестиција во здравјето за граѓаните од источниот регион. 50.000 евра за нова опрема и возило издвојува Клиничката болница Штип од сопствениот буџет за набавка на нова современа опрема за одделот за неонатологија, како и ново медицинско комбе за превоз на пациенти. Најави денеска за телевизија Стар директорот на болницата, доктор Ален Ѓоргиев. Сегашната опрема на овој оддел е стара со години на ред и ефикасноста во работата е видно намалена, оценија четирите специјалисти неонатолози. По барање на неонатолозите, ние веќе имаме сериозна служба за неонатологија. Имаме таму четири специјалисти кои што дежураат сите денови во неделата, значи во тој дел отидовме чекор напред, по нивно барање дека треба да се обнови апаратурата таму, бидејќи сме, нели, регионален центар и родилиште во источниот дел на државата. Значи, ќе добие нови пациент монитори, нови екегиња, вормери, билирубинометри, апаратчиња за прецизно земање на крв на бебињата и така натаму. Половина од спомнатите 50.000 евра болницата ги предвиде за набавка на ново комбе за превоз на пациенти со комплет современа опрема за таа намена. Некаде отприлика околу милион и пол денари ни е планирано да успееме да набавиме болничко возило за потребите на клиничка болница. Со набавката на возило, еден одреден период ќе немаме проблеми со транспортот на пациентите, бидејќи ова ќе биде ново комбе, во ноември добивме исто така ново болничко комбе, беше донација од германската амбасада. Освен тендерот за набавка на нова опрема за неонатологија и новото возило, клиничката болница ќе добие и нови медицински апарати за другите оддели. Со ова, значително ќе се подигне квалитетот во давање на здравствените услуги на пациентите, како и лекувањето и извршувањето на операциите.